равенка на симетрала на агол. Да се подсетиме. Кои својства ги има симетралата S на отсечката АБ? Симетралата S е нормална на отсечката АБ, тоа би било едно од својствата, и секоја точка што се наоѓа на симетралата S е подеднакво оддалечена од двете крајни точки на отсечката АБ. Кои својства ги има симетралата S на аголот АОБ? Симетралата S го преполовува аголот на два еднакви агли, фи и фи, и секоја точка од симетралата на аголот е исто така подеднакво оддалечена, но сега од краците на аголот. Оддалеченост на точка до крак подразбира најкратко растојание, односно растојание кое што е повлечено под правиот агол. И последното прашање, какви се меѓу себе накрсните агли? Накрсните агли се овој и овој, тие помеѓу себе се еднакви. Накрсни или често пати ги нарекуваме вкрстени агли. Тука имаме уште еден пар на вкрстени агли, тоа е овој агол и овој агол. Значи имаме два пара вкрстени агли кои што се еднакви помеѓу себе. Во првата задача треба да докажеме дека секоја точка од симетралата на даден агол е подеднакво оддалечена од краците на тој агол. Нека М е произволна точка од симетралата S. Ако од М пуштиме нормално кон кракот ОА, ќе добиеме точка ОМ1. Ако од М пуштиме нормала кон кракот ОБ, ќе добиеме точка М2. Ќе ги анализираме триаголникот ОМ1М и триаголникот ОМ2М. Првин што ќе забележиме е дека имаат и двата триаголника прав агол. Значи станува збор за правоаголни триаголници. Аголот ОМ2М е 90 степени и тој е ист со аголот ОМ1М. Односно 90 степени. Значи станува збор за два правоаголни триаголника. Хипотенузата ОМ е заедничка хипотенуза, заедничка страна. Значи страната ОМ им е заедничка и се подразбира дека е еднаква за двата триаголника. И конечно, аголот 1, тоа е овој агол, е еднаков со аголот 2 од причина што симетралата S на аголот го има всушност тоа својство, да го подели аголот АОБ на два еднакви складни агла. Значи аголот 1 и аголот 2 се еднакви. Имаме агол, имаме страна и имаме уште еден агол. Според признакот за складност, агол, страна, агол, заклучуваме дека триаголникот ОМ1М е складен со триаголникот ОМ2М. Бидејќи триаголниците се складни,
покрај овие три елемента кои што им беа еднакви, ќе им бидат еднакви и останатите две страни и останатиот агол, а останатите две страни ќе бидат M2 и OM2, M1 и OM1. Од каде, значи, заклучуваме дека одсечката MM1 ќе биде еднаква со одсечката MM2, а токму тоа и требаше да го докажеме. Дека секоја точка што се наоѓа на симетралата на еден агол е подеднакво оддалечена од краците на тој агол. Всушност, симетралата на агол представува геометриско место на точки во рамнина. Што подразбираме под геометриско место на точки? Под геометриско место на точки подразбираме точки кои што исполнуваат одредени својства, односно карактеристики во рамнината во однос на некои други дадени елементи. Така, на пример, симетралата на агол, бидејќи е геометриско место на точки во рамнина, подразбира какво геометриско место на точки. Значи, ако имаме даден еден агол АОБ и ако го поставиме прашањето, најди го геометриското место на сите точки во рамнината, кои што се подеднакво оддалечени од краците на аголот, одговорот ќе биде сите тие точки што се подеднакво оддалечени од краците на тој агол, лежат, односно нивното геометриско место им е токму симетралата на аголот.